Здраво на сите и добро дојдовте во уште едно ново видео. Во ово видео ќе зборуваме за една особа која што е родена во 1946-та година во Хрватска. Каде што неговите родители се бореле како партизани во Втората светска војна и заради самото тоа тој е одеден како атеист. Во 1969 година тој дипломира на Академијата за драмски уметности во Загреб, каде што паралелно и работи во градскиот драмски театар Гавеја. Во 1951 година, заедно со неговата мајка Стана, татко му Даниело и постарата сестра Милица, се селуваат во Винковац, каде што тој го завршил своето основно и средно образование. И каде што за прв пат во својот живот добива можност да глуми во театарската представа Хајди, на која што за малце се да ја пропушти премиерата поради својата друга страст во бовот. Подоцна, во 1971 година се жени за загребачката која професорка по танц и хореографија, Иванка Орович, со која набрзо го добива синот Даниело и две години подоцна ја добиваат ќерката Луција. Но во 1987 година, за жал, како што и тој самиот вели дека многу пати допринесел за сето ова, но оваа љубовна врска завршува. Во 1990 година тој доаѓа во Србија, каде што со својот колега Љубо Тодич отвараат свој театар. И точно во тој период се запознал со 20 години помладата колешка Ленка Удовички, со која по само 7 дена познавање почнуваат да живеат заедно, за подоцна во 1991 година се венчаат. Тој во 1994 година го снима филмот Пред дождот, под диригентската катапалка на не би било кој друг, а самиот Милчо Манджески, кој го вивнува до врвот на неговата кариера и го воведува во водите на Холивуд. Инаку, негов дебитански филм е Гравитацијата или Фантастичната младост на чиновникот Борис Хорват, а светската јавност денес го познава по многу светски улоги, но јас ќе истојам само преку Вселенскиот колобој и Mission Impossible 2, но оваа личност, драги мои, позади се себе има една голема филмографија, еден голем печат. Е почетен граѓанин на повеќе од 5 држави. Дами и господа, тоа не е било кој, а самиот Рада Шервечија. Ви благодарам на вниманието. Долу во дескрипција ќе ви оставам целата негова филмографија, така када ќе можете слободно да си погледнете за кој филм нови за се работи. Се надам дека уживавте и се гледаме во наредното видео.